Ама и друго собираш. Кој собира бе регистарски таблички? Како дошло да собираш регистарски таблички? Ја замисли. Види, која беше првата? Како стигнала? Некој живот, некој животот има порив да игра кладионица. Некој сака да се швалерише, се мува со девојки наму, натаму ги го сликаат по коли. Некој иде на комар и така натаму и така натаму. Ја Берберница моја беше онака местенце многу малецка, 12 квадрата, али место на кое што сум многу захвален и од кое што добри 11 години екзистираше моето семејство и сите тие кои што доаѓаа таму максимално ги поштувам и ги ценам и за сега за Токарија збориш? Точно така. И таму еден пријател мој кој што многу патуваше во еден одреден момент случајно му се случи да ми донесе некоја регистарска табличка, табличка така шарена, многу интересна. Ја ја земав, ете, не знам што да правам со неја, закачив на зид. Стана тоа као некоја навика, знаеш, као тренд, кој идеш у берберница кај жаре, обавезно мораш да му однесеш нешто. Табличките беа една... Почнаа да се напреоруат кој е поинтересна. Баш така, и стигнав до добра цифра, ти кажам, браво, имам негде околу 300 таблички, и тоа од сите краишта на светот. Не се повторуваат, у смисла да имаш две од Франција, пример? Па ја инсистирав да не се повторуваат, така да скоро имам од сите места на светот. Како се стигнува до таблички? Пака ти кажа, не ти откриле ли ово? До табличка се стигнува ако имаш умало некој деца кои што сакаат да земат 500 денара, па да симнат од некоја кола, број еден. Тоа имаш пријатели кои што имаат хлептомански пориви, сакаат да симнат од некоја кола, да ти кажам дека Панки као мој другар, човек кој што беше 20 дена у Бразил, упаднало на памет, да, со Роберт Саздов, билен заедно на турнеја, и му текнало дека ја собирам таблички и вечерта ризикувал дел од својот живот да биде затворен па симнал некоја кола оригинал. Вечерва мислам дека по прв пат у животот и тебе ќе те регистрираме и ќе ти ја поклам оваа табличка која што има голема вредност. Добро, е, кажи ми ја приказката. Ова е од една фондација на Доналд Трамп, човек кој што не има замолено да не го споминам, бидејќи се работи за големи пари. Ова е фондација, односно табличка која што со самото плаќање на табличкава се инвестира во децата, така да ја ќе инвестирам во тебе како едно исклучително паметно и и цивилизирано градско момче. Thank you, ке ја поклонам да имаш ова е таблица која што кошта 40.000 долари. На eBay ќе фати 10.000? Па, можеш да стигнеш да ти кажам браво. Ја ќе фати, ја нема да фати. Браво ти, браво ти, браво, браво!